Помина 3 години откако Каролина Гочева го издаде својот последен, 9-ти албум, насловен Извор. Сега во време кога поради пандемијата од коронавирус, новите музички новитети стагнира, Каролина реши да најде време да сподели убава вест пред своите обожаватели и да го најави својот 10-ти албум. Есенва ќе биде готов новиот албум на поп-звездата Каролина Гочева. Станува збор за албум со 11 песни, преработки на најубавите македонски евергрини во соработка со Дуке Бојаджиев и Исмаил Лумановски. Многу се радувам што конечно можам да ви го најавам мојот нов албум, проект на кој заедно со Дуке Бојаджиев и Исмаил Лумановски работевме скоро 2 години. Албумот го снимивме на почетокот на оваа година, во јануари, додека идејата за истиот се роди уште во 2016-та, после нашиот прв заеднички настап на еден концерт на Дуке. Избравме и преработивме 11 од најубавите македонски евергрини од 50-тите, 60-тите, 70-тите години, златната ера на македонската музика, подпишани од некои од нашите најмаркантни автори, како Драган Ѓаконовски Шпато, Димитар Масевски, Тодор Бојаджиев, Љубомир Брангиолица. За неколку дена ќе може да го слушнете првиот сингл «Идила», додека целиот албум ќе биде достапен на есен. Секако дека планираме и нестрпливо го чекаме денот кога со вас ќе се дружиме и во живо, што ќе се случи во прва прилика, штом ќе може да се работи онака како што се работеше до пред појавата на пандемијата. Се надевам дека ќе уживате во овој проект толку колку што и ние уживавме во целиот процес на неговото создавање. Во меѓувреме, погледнете мала најава за «Идила». Ве сакаме, напиша Каролина на својот Инстаграм профил.